Висок пораз за кошаркарите на Соколи на првиот меч од полуфиналето, откако штипјани загубија со високи 105-57 од екипата на Ангеле во Скопје. Домашниот состав имаше одличен натпревар што резултираше со висока победа, а како што вели тренерот на Соколи Тоше Димик, мечот со Ангели мора да се заборави. Додава дека кошаркарскиот клуб Ангели имал шутерско шоу, а пак Соколи го имаше најлошото шутерско издание годинава, како што вели Димик. Тренерот додава дека чувствува одговорност за овој пораз и се извинува од свое име и од името на целиот тим, на целата штипска кошаркарска јавност за катастрофалната игра. Натпреварот мора да се заборави што е можно побргу. Во среда, на реваншот, мораме да победиме и да избориме мајсторка за финале. Ако ја анализираме играта, јасно е дека кошаркарскиот клуб Ангели имаше шутерско шоу, а од друга страна ние го имавме најлошото шутерско издание годинава. Како тренер на тимот, чувствувам одговорност и од мое име и од името на целиот тим се извинувам на целата штипска кошаркарска јавност за катастрофалната игра. Но сакам да истакнам, не застануваме тука. Кошарката се игра до крај, до последниот атом, до последната капка пот, до последната трошка надеж. Одиме на победа во среда пред преполна сала, вели тренерот на кошаркарскиот клуб Соколи Тоше Димик. Како што истакнува Димик, во среда одат по победа која ќе значи мајсторка и трет натпревар со Ангели, во обид да стигнат до финале, а тоа ќе значи влез во првата лига. Кошаркарите очекуваат полна сала во Штип и поддршка од навивачите со цел да дојдат до победа. Екипата на Маџари со 83-75 го доби вториот тим на МЗТ Скопје.